Веќе 19 години Тера телевизија ја подготвува најдобрата новогодишна и празнична програма, така ќе биде и оваа година. Отвори ми белоленче. Ајде дали знае. Весело. Балкана Марика дума. Распејан. Станимо ме да се играш. Разигра. Станујте мрзеливке бре. Патомори душманке. Со рефрени од најновите остварувања на македонските пеачи, со специјални празнични изведби на најголемите балкански звезди, со најдобрите концерти на светските музички великани и со хумор, кој е неизбежен за секое празнување. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, a happy year. Здраво, дете. Не ги заборавивме и децата. Тие се нашата најверна публика. А за филмофилите, избрани филмски наслови. Вашите ТВ приемници нека бидат вклучени на Тера. На 400 часови празнична програма. Од нова година, па се до Василица. Гледајте Тера, гледајте празнична програма.